Првиот столб и најголемиот дел од овие средства, односно 900 милиони денари, се одвојува за финансирање на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, Националната радиодифузија и Националната радиотелевизија. На тој начин, граѓаните се ослободени од трошоци, а од друга страна, овие институции добиваат редовни и предвидливи средства, односно овозможуваме нивна автономност и независност. Вториот столб во буџетот на МИОА е буџетот на Марнет, кој изнесува 14 милиони 514 илјади денари. Со одвојување на средства во буџетот, а и како дел од Националниот оперативен бродбенд план, инвестираме на поврзување на универзитетите и сите останати образовни и истражувачки установи во мрежата на Марнет, што ќе придонесе кон реализација на целите поврзани со зголемување на потребите по користење на бродбенд услуги и нивна промоција, како и намалување на дигиталниот јаз.